Четири часовници на четири различни страни, запрени во различно време. Грдо стојат на врвот на неодамна реставрираната саат кула и, наместо да го олеснат временското снаоѓање на гостиварци, секојдневно дополнително ги збунуваат. Директорот на Конзерваторскиот центар, Аднан Фејзулаи, вели дека од страна на Управата за заштита на културните споменици биле одбиени дигиталните часовници, бидејќи со нив би била изгубена автентичноста на објектот. Центарот побарал набавка на главните запчаници кои ги поместуваат стрелките. Од кабинетот на градоначалникот на Гостивар потврдуваат дека оваа набавка ќе биде финансиски поддржана од општинскиот буџет. Сме зеле обврска преку конзерваторски центар и нормално со консултации со нив, значи секакво барање што тие ќе го достават до општинава за финансиска помош или било каква помош, ние таа обврска ја земаме, како што досега зедовме и обврска за долговите што овој објект ги имал до ЕВН, значи веќе тие долгови ние како општина сме ги превземале, така да и секакво друго барање и секаква друга помош, ние како локална самоуправа сме подготвени, значи да им помагаме за да овој објект заличи како објект од културна вредност. Во меѓувреме, саат кулата во Гостивар останува да му пркоси на времето, во очекување да започне со неговото одбројување.